Денес и утре во нашето училиште во теке вториот уписен рок за сите 9 оделенци. Во Средното општинско училиште Орде Чопела има се уште слободни места за упис во прва година во секторите хемија и технологија, здравство и социјална заштита и земјоделство, рибарство и ветеринарство. Додека во секторите лични услуги, градежништво и геодезија, оваа година идните средношколци пројавија значителен интерес, што значи дека овие две квалификации се доста атрактивни за идните средношколци. Како што гледате, овде сме работно на местото на уписи, расположени за упис на нови ученици во прва година во оние профили каде што се уште имаме слободни места. Јас ги поканувам сите 9 оделенци кои што не се запишале во средно образование или пак се уште се двоумат каде да го направат нивниот иден избор, да повелат во текот на овие 2 дена од 7 до 17 часот. Ги очекуваме и навистина нема да погрешат, напротив, јас сметам дека навистина пријатно ќе бидат изненадени. 9 оделенците од општина Прилеп и пошироко имаа можност да го посетат нашето училиште на отворениот ден и да се запознаат со тоа со какви капацитети располагаме, кои струки ги нудиме, спремен наставен кадар, убави струки, пријатна атмосфера и обкружување, насмејани лица на наставници и ученици, една шареноликост и свежина. Тоа е оно што без мала скромност можам да го кажам за оваа институција и да ги пофалам субјектите и пред се струките кои што се доста атрактивни, дефицитарни и се доста барани на пазарот на трудот. Сакам да напоменам дека учениците кои што ќе се запишат во дуалните паралелки ќе добиваат стипендија во висина од 3500 денари секој месец во годината и ќе имаат зголемен број на часови по практична обука тука во училиштето и надвор од него. Драги 9 оделенци, се уште имаме слободни места. Не двоумете се. Запишете се во Средното општинско училиште Орде Чопела. Професор сум по ветеринарна медицина во Средното општинско училиште Орде Чопела и денеска и утре продолжува второто пријување во научениците од 9-тите одделенија во нашето училиште, така да во оваа квалификација техничар по ветеринарна медицина има се уште слободни места и ги повикуваме учениците да се запишат во нашето училиште во овој профил. Доколку имаат проблеми со електронското пријавување, слободно можат да дојдат со документите, каде што нашиот тим од професори ќе им помогне при уписот во средно училиште.